Во пријатна атмосфера со музички точки и поезија, во саботата во Етно куќата во Кочани се одржа хуманитарен настан за помош на младата сограѓанка Славица Димитрова. Музичари и поети од Кочани, Кавадарци, Кичево и Струмица со своето учество дадоа придонес во реализација на хуманитарниот настан, што беше организиран за да се приберат финансиски средства за лекувањето на Димитрова. Младите виолинисти од Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ од Кочани, Катерина Ајтовска и Бојана Николова, изведоа композиции од познати автори на класични дела. Настанот беше збогатен и со рецитал на поети и афористичари од Кочанско, како и гостите од други градови. Тие со свои авторски поетски дела беа дел од програмата на овој хуманитарен настан. Исто така беше поставен и штанд со книги од роднокрајни автори, што се продаваа како донација, а средствата собрани од продажбата ќе бидат наменети за медицинскиот третман. Настанот беше во организација на младите хуманисти Тоше Илиев и Ана Дедова од Кочани. Славица Димитрова боледува од ретко генетско заболување на очите, за кое е потребен третман со матични клетки на клиника во Русија. Прибирањето на средствата продолжува и во следниот период, а хуманите граѓани може да донираат и на телефонскиот број испишан на екранот, како и на сметката за донации на Унибанка.